21-то коло во Втората фудбалска лига го носи дербито дното за опстанок. Во Велес игра клучен меч меѓу Борец и Осогово во трката за опстанокот. Двете екипи имаат идентична форма од последните пет натпревари, од можни 15 бодови на последните пет натпревари. Екипата на Осогово освои пет бодови, а толку има освоени Борец. Осогово на 14-тото место во бараш зоната со 13 бодови, а тимот на Крсте Крстев е на негатива од седум бодови во однос на Вардар Неготино или зоната за директен опстанок. А триумф против Борец во Велес ќе значи дека Осогово ќе дојде на минус четири од Вардар Неготино, бидејќи тимот од Неготино оди на претешко гостување во Куманово кај големиот фаворит Башкими. Од друга страна, Борец, кој во претходното коло загуби од Вардарски во Богданци, сега ќе мора да победи, бидејќи во секој друг случај ќе му виси можноста и за баражот, бидејќи во таков случај Осогово ќе биде на плус шест во однос на Борец. Целта на двете екипи е триумф. И едните и другите се свесни за тежината на натпреварот, за важноста на мечот и за важноста на овие три бодови. Во игра се 30 бодови до крајот од сезоната, но веќе од оваа коло ќе треба да се собираат бодови, бидејќи од коло во коло ќе станува се потешко за опстанок ако нема позитивни резултати. Во однос на долниот дел од табелата, Вардарски е на дното со осум бодови и овој викенд ќе има тешко гостување кај лидерот Македонија Ѓорче Петров. Борец на 15-тото место со 10 бодови, а пак Осогово е место погоре или во бараш зоната со 13 бодови. И овие две екипи ќе се соочат меѓусебно во Велес. Вардар Неготино на 13-тото место со 20 бодови ќе има тешко гостување кај Башкими. Новоци на 12-тото место со 20 бодови и ќе има гостување кај Беласица. Повеќе од неизвесна ќе биде борбата за опстанок во Втората лига, а борбата станува поголема веќе од недела со мечевите од 21-то коло.